Епа, добро утро, добар ден, за мене е утро, за некои веќе вечер. Ама нема врска. Па не кажав цвеќе. Еве ова ти е цвеќе. Ова. Еве ова. Ова Кике. Здраво, Кикиња, и добре дојдовте во ново видео. Бе, нови ми се полека. Да не ти се поклон? Да. Од кај знаеше? Ако ме следите на Инстаграм, знаете, мислам, и ако се познаваме лично, знаете дека мене ми беше роден денот пред неколку дена. Го славев, за мене вчера, за вас исто пред неколку дена. И пошо имав толку многу народ таму и добив толку многу поклони, толку многу поклони, решив да снимам видео како отварам шо добив. Уствари, идејава ми дојде откако добив еден поклон и ми рекоа: "Сакам да ми снимаш и да ми кажеш реакција кога ќе го отвараш овај поклон." И ја реков: "Добро, па зашо се снимам дур го отворам само тој поклон, дај ќе се снимам како ги отворам сите." Пошо има многу поклони, јас сакам многу поклони. Сакаме поклони да гледаме! Ајде, кој поклон сакате? Ајде, ајде. Ова што е за пиење. Ова е... Но не е за пиење. Ова е Body Milk. И јас ова од старт знам од кого е. Од Бики Јаки. Од Бики, од дуото Бики Јаки. Да, ова е дефинитивно од Ацо, а попознат низ другарите као Биргаш, а попознат во светов како Стритер. Шала. Да, види, ја разбирам, ја имам масовно тело и треба да имам масовен лосион за тело за да го покрие тоа тело. Најме, дојди, да те шлакнам и тебе. Не бе, дај ми малце. Денеска сум батлер. Колку прекрасно мириса. Загаден воздух во септемвриски ден. Шала на страна, стварно убаво мириса. Да искажам огромна благодарност до Александар, кој што беше главниот човек и без него немаше мојот роденденско дипломска забава да се оствари, ми помогна премногу, ти благодарам, Ацо. Же силно. Океј, ајде да одиме со нареден поклон. Очигледно тоа што мислевме дека е шише, не е шише. Вака е се. Ова морам да кажам дека јас веќе го видов, ама ајде да реагирам исто како да не сум го видела. Прво и основно, кесата е пресладка. Фејкер! Што сакаше преска да има таму? Ракија! Епа, ја пошто не пијам ракија. Инаку да, fun fact, ја како огромен обожавач на Бейлис, пошто знам дека во нашава држава оригиналниот го има само на секаде, ги собирам сите други Бейлиси од сите други држави кај што сум била, а оригиналниот уствари си го немам купено. Бам! Нека си стои во колекцијата. А да не кажав од кого ми е овој подарок, ама мислам дека сами ќе сватите сега. ASMR. Јас се прерадував премногу на оваа голема шолја шо е. Чекај, има влакно, тоа не беше дел од поклонот. Шо има премногу чоколадца внатре. Чекај, низ чоколадцава и честитка има тука за најдобрата мајка на светот. Среќен роден ден, мајка. Те сакаат твоите синови и ќерка. Тука имам да најавам фамилиарни поклони. Овие пижамки што ги носам ми се пресладки, не знам дали се гледат и долните, сега се видоа, ако не се гледат, ај пак. Опа! И ми се поклон од Чичо, Нина и малите братучетки, што не се уствари мали, ама за мене цел живот се мали, јеби га. Покрај ова ми донесоа и постелнина за дома и крпи, некои такви чуда, што веќе се фрлени за перење. Ова ми е поклон од моите поранешни цимерки, Маја и Андреа. И јас ова го добив кога дипломирав. Е, чекај, сега ова се отвара, значи не знам како и кој го правил ова, ама ете, ко за инат. Сакав да кажам дека бавно и тешко се отвора, ама ништо ме заеба. Прекрасни ми се. Сватив дека ми одговарат на 90% од алиштата што ги имам. Остатокот од семејството и пошироката фамилија исто така знае што мене најмногу ми треба во животов за да јас бидам човек. Мислам човек како да егзистирам како човек, не да бидам хумана како човек. Па и за да бидам хумана, добро, нема врска. И ми поклонија пари кои што нема да ги покажувам тука, пошто не е за пред публика. Зашто? Што ги потрошив, бе, Иван, аман бе, доста, Боже! Од други ствари што имам тука. Гледам ова прекрасно ланче, подарок од баба му и дедо му на Иван, и многу, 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 многу е убаво. А ова го добив од мајка му и татко му на Иван. А дур сме уште кај фамилијата на Иван, ми остана уште еден поклон што не го покажав. А тоа е ова. Овој поклон беше заеднички, валјда, за Нова година за мене и за Иван. Такво snow globe, ама срце globe. Ова сме јас, Иван и Зај во новогодишно издание. Ова мислам дека, шо мислам дека, знам дека беше од Тутунџиев, го запамтив пошто дојде прв како најпримерен гостин. Благо. И Друго благо, ама не се јаде, ова се мириса. Леле, вакви знам, имам користени и многу се сладки. Ти благодарам, ако ова беше знак дека смрдам, ветувам дека ќе го користам парфемчето. Тоа беше Тука нешто пари гледам, добро. Тоа беше од моето видео со смрдењето. Добро, ма јас стварно Добро, добро, јас да кажам дека не само што ми крадеш вака од страна што ти добацувам, туку и од после мој Извинете, дела крадеш. Видеово се вика го рекреираме видеото на Иван од пред 4 години, отворање на роденденски поклони. Може? Си ги сменивме улогите Да, точка. Може. Имам многу интересна честитка, што гласи: „Честито диплома и роđендан, Тутунџиев.“ Ракописов е прекрасен, ич не е размачкано, везено е ова. Океј, доаѓаме до поклонот од кој што е инспирирано ова видео. Ова стварно го немам видено, ама видов дека е огромна рамка. Вие имате чест да го видите пред мене, можда и однопаку. Има и за закачување и Па види колку е убаво. Да? Упс. Леле, плачеш! Па многу ми е убаво. Не, плачеш! Да, абе, таму покажи го, Абе, добро, тебе си го покажувам сега. Многу е убаво. Чекај да видиме. Значи, види, дипломирана сум, се снимам, патувам, имам роденденска торта, има цвеќиња. Многу е Се возиш, се дипломираш, се торташ, се снимаш и си слаба. Уште тоа ми фали. Се друго имам. Гледаш зошто не мора да носам шминка во видео, пошто може да плачам и после чекај 10 минути шминка сред го. Вака. Па не носиш. Па не носам да. Ти си убава. Рататата! Еј, додека сме кај шминка, стварно морам да ѝ се заблагодарам на Фросе од Фран, пошто ме направи стварно да изгледам како принцеза. И јас многу сум радосна и прекрасна бев. И фала ти, Фросе, што ми ја зеде невиноста и прв пат ми стави трепки на очите. Леле, молим те, ова отвори го, од преска чекам. Молим те. Леле, да, да, Молим те, отклони столе, поклон. Значи, идат Коле и Столе од надвор пред врата и ми... Чекај, бе. Имам да докажам нешто, чекај. И ми викаат: „Абе, честито, се окей, земи го ова побрзо да не влегуваме внатре со ова.“ Срамота. А сега видете зошто. Поклонов е толку голем што не го собра во волкава кутија. Не. Ова е толку голем што не го собра. Чекај, има порука. Од Коле и Столе. Drum roll, ајде drum roll. Happy birthday, Кике! Не знам. Да правим sound effects. Абе, добро, sound effectsите не се погласни од човекот што зборува. Не знаевме што да пишеме, па еве факти, useless за домаќинство. Еве, најдолго пеглање без престан било 100 сати. Кој будала пеглал 100 сати? Ја и Иван 1 сат не можеме да издржиме. Сомневам дека и тој што пеглал 100 сати успеал да испегла. Валјда и тоа Реално, пеглал да, 100 сати, пошто не можел да испегла. И на крај мислам дека се самоубил со пегла у шупака. Два, Чарлз Дарвин ги измислил office chairs. Добро, good to know. Три, по-messy стан може да ти ја зајакне креативноста. Oh my God! Па за тоа ние сме Роналдињо и Меси. Да го месиме станов. Овој cleaning kit вклучува Oh my God! штепки, овакви пластични за ако имаш чаршаф да не ти лета. Што е ова, онакво за перење чаши? Не бе. Ова е лепак за влакна. За миленици. Од зај што ни остава влакна, да се чистиме. Кике за качалки. Пошто 10 ни се скршија до сега, бањарките ни се претешки. Стварно ни требаат за качалки, бе! За Па за алишта служање, алишта, па и тоа немаме. У 10 видеа имам у позадина како ни се сушат алиштата, како Па немаме јажиња за надвор на тераса да сушиш во лето. И штипките, како да ги искористиш штипките тука? А? О, ај не ти ги пипкам, јас поклоните ти ги расипувам. Пластик! Дали изгледате вака? Не, не. Дали вашиот стомак изгледа вака? А сакате да изгледате naked? Леле, ракавици педер за перење судови! Гумени ракавици. А може овие за снег да ги користам? Нема. Имаш и ваква ракавица? Е, можам и таа, и таа ми одговара. Одлично, супер поклон, браво за креативноста. Реално, сите работи ќе ги искористам. Да, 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 да. Освен можда Освен ластика, да. Еве, наредно, тука гледам некое друго шише. Arr, where's the rum gone? Ова мислам дека и памтам и можам и да претпоставам од кого е, ова ми е од Кико и од Геле. Бомбонерава е со ирско кафе. Има уште нешто малецко внатре. Леле, колку е убаво! Филигранско ланче шо е цветче, леле, многу е убаво, види га! Прекрасно е. Ова е добро. Абе, абе, румо, дај ми га! Прифаќаш пола рум, пошто немам цел да ти вратам. А ти сакаш во пола рум да спиеш и во друг рум во куќа? Океј, Иван ме заплашил, испил само малку, така да може сепак да го изложиме во нашето семејно богатство тука. Стиле херметички затворено. Тука нека стои сега за сега. Ја имам уште едно шише тука. Па, нека се пие! Уште еден Бейлис? Уште еден Бейлис! Не! Да, овој ми од Бране и од Вики, сега ми текна. Видите, која знае Кике. Така. Памтам дека кога ми го дава поклонов, Бране ми рече: Обично на вакви настани се носи виски, ама знам дека ти не пиеш виски, така да повели. Ама ја тогаш не го видов дека е Бейлис. Фала! Епа, чекај да направам место. Овде гледам, Со љубов од Андреја и Филип, Рафаело, пошто јас стварно обожавам Рафаело и сите го знаат тоа. Никој не го знае тоа. Пију колекција што е со ванила, пошто јас стварно обожавам ванила. Све обожаваш ти. Па, сакам да кажам дека луѓето ме познаваат и знаат какви поклони да ми купат. Леле, многу убава мириса! Леле, бе, колку дела има поклонот, бе. И што е ова, златници за царот? За царицата, бе! Кифтва учеш. Наредно, тука имам некое вакво многу интересно нешто. И има само чоколатка внатре. Не биле само чоколатце, имало и нешто вакво. Види како Златка пак цветчета белезица, леле! Имаш ваква порака, сакаш да ти ја читам или сама си ја читаш? Бегај, читај, ајде. Кике! Да? Среќен роденден и честито дипломирање! Е, дека извичници имало, требало да се дерам! Како што додаваш цвеќе на тортата, така да продолжиш да редиш успеси во животот. Цвеќиња, цвеќиња, may you always there. Ај ти ова англиско, јас да не испадне лошо, после ќе ме мрази Искра, не сакам Искра да ме мрази. May you always dare to do great things in your life. Искра. О! Престани да ми расфрлаш поклони. Примање на груди. Ето, тоа е доброто кога немаш цицки, нема кај да се одбие. Чекај сега, оваа големава кеса. Има киндер, леле колку благо, ама имам прекрасна нова ташна од Токидасо. Што можам да ја комбинирам со нов новчаник од Токидасо. Многу убаво. Сега, сега. Леле, колку. Без дипломата немаше да бидеш успешна, нели? Веќе ти веќе си и биди свесна за тоа. Плюс немаше да те примат во ТРД, нели? Среќно дипломирање! Party horn sound effect! Успехот нека ти јаго! Добро. Види, една интересна работа ми кажа, честиткава ја пишувале додека биле у кафана. Така да се оправдуе се. Значи, успехот нека ти го дополни дипломата. Ама зошто е поправено со го кога треба ја? Така. Добро, новчаникот нека е полн и на среќата нека и нема ограничување. Ова е demonetize малце, ама ајде. За demonetize. А ова ми е од Валдет, Симона, Ана, Ангело и Андреј. И јас ве сакам вас. И уште нешто што памтам за овој поклон е дека ми ставија внатре 10 денари за да имам стално пари во новчаник. А, тргна цена. Абе, јас многу доцна решив да ги раскривам поклоните од маса и видов дека во новчаникот има уште една картичка што јас не ја прикажав и не ја прочитав. За нашето вечно цвеќе што трае веќе 25 години. Реално, ниедно друго цвеќе освен вештачко не трае 25 години. Си вештачка. Не сум. Је, управо си, не си. Наша Кеке, нека ти е најсреќен роден денот, ти посакуваме, што бројка е, милион, билион, милиарда, 6000 насмевки. Stay special, we love you. Симона, Ана, Андреј, Ангело, Валдет. Important note, цветче, please. Не, please, пие се. Иван, чувај ја Кике на влажно место. Влажно место. Може тука да стои? Па не знам, интересно ми е, исклучи се. Сакаш ли ти по... Што има? Тука имам книга! Кога е книга? Вајда Бац. Да, од Бац. Се. Тој човекот што ја прашуваше, абе, кои книги ги нема Кике? Гледаш, пак луѓе нешто што ме знаат. Значи, јас си кажав во 2020 дека сакам да читам повише книги, добивам нови книги за читање. Океј, ова повторно не знам од кого е. Пишете долу во коментари. Чекај, се нешто имаше чоколада? Да. Јас не знам како е чоколада. Не знам ни јас, ама е чоколада. Сега да знаеме! Пак ли? Јас стварно не памтам од кого ми е ова. Али од кого е да е, фала, пишете во коментари. Епа, епа. Ај, тука привремено. А исто така за ова не кажав, ова беше залепено на кеса и имаше и капче од горе. И ова е направено од Невена, мојата братучеда, што е ненормален DIY-ер. Знаат, знаат. Е, ептен ја бива. Ова, памтам дека ми е од Анастасија, што исто така дојде меѓу една од првите гости. Одговорно девојче. Валеја сетца несесер. Леле, колку е плишана! Цицка. Многу е убаво! Чекај, видам што има внатре. Беге. едно вакво. Имам маска, имам, чекај, не знам германски, стои, џабе учев. Имам гел за туширање, лосион за тело и сол. Имам јас сол, сега сол. Не, озбилно, такви сол за бањање. Фала ти, Анастасија. Овде имам плико, шо не е дел од тој Има ли пари внатре? Туку е посебно, па, Има ли пари? Нема! Нема! А, има. Опа! Среќен роденден и среќно дипломирање и среќна Нова година и среќна собота и среќна кике. Од Дени и Пецо, фала ви. Ова го добив од Елена, пошто јас и кажав дека годинава почнувам со планери и со Планираш да пишуваш организиран планер? живот. А немаше планер за да запише дека треба да испланира да почне со планер и уствари овој планер е за да се испланира да почне со планер да пишува. Ама не, види внатре какво е. Да си одлучуваш што сакаш да објавиш, на кој акаунт, на која социјална мрежа и многу е кул. А имам и честитка, чекај. Драга Кике, јас тебе многу те Се надевам дека планеров ќе ти помогне да бидеш поорганизирана. Ти посакувам шарена година исполнета со креативност, смеа, радост, успех и љубов. Година полна моменти кои потсеќаат зашто вреди да се живее. Најсреќен роден ден, Елена. Дали е ова последно? Не. Толку ли? А ова? Тоа Тутунџиев го отвори. А, еве честитка, да. Прво да заприметите дека честиткава е напишана на вакви тропски воча. Ти ги посакувам сите убавини кои можеме да ги поимиме, а оние кои не можеме да ги претвориме во зборови. Тегушка или теушка тегушка, биди среќна како што заслужуваш од Теа Дуза. Класика Теа на Теа, не може поетски да биде. Така, сите честитки што сум ги добила досега напишани од Теа биле феноменални за памтење. Какви честитки, преш муабет со Теа и ти поезира. Знаеш што да ти каже, среќен роден ден, ќе ти каже, среќен, среќен роден ден. О, види колку, види го колку е кози. Имаш кебе за надвор, кебе за у лифт, за у парк и за на Боб Марли Деј. Топло е на Боб Марли Деј. А за да го постелам на земја. Не ми се врата! Мислам дека сите ги отвори. Аха, еве ти отворен ти го носам, окей? Да, фала. Еве да го покажеме поклонот од Иван Ајнштајн, што Кике го доби за нејзиниот роден ден и Нова година и дипломска, Имен ден, имен ден и Божик и Бадник, и Коледен, и Василица, Трет ден Нова година, Великден, Втор ден Нова година, сите останати верски празници, ВМРО ден, СДСМ ден, ВМРО другото ден, ЛДП ден, ПДП ден, ПДШ, ПДИ ден, СЈО ден, СЈО, Сорос, тастатура. SteelSeries Apex 7, good life. Сметка! Толку знам, сметка! Не, стварно не, прекрасна, фала ти, Иван, премногу, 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 премногу! Уп, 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 уп. Вика на типката, вика, шо геймери сте, не, викам, се расипуваме. Па стварно, значи купив тастатура, нема ни геймано. Гейм ајде да ти. Играв еднаш Minesweeper. Bubble Trouble. Ајде сега врати ја, страв ми е да стои тука. Јас сцената нема да одлепувам, пички. Гледајте го видеото ја кај што честитам роден ден на Кике, таму се гледа и тастатурата и како светка со сите различни бои. Тие што не беа покажани во ова видео, се надеваме дека ќе добиеме боле поклон. Не знам, радосна сум како да. Не мора, уживкај. Фала ви на сите многу што ми поклонивте вакви поклони и што ме знаете, и мене сите поклони ми се убави и стварно се радувам и фала ви што бевте таму и фала што дојдовте, на сите што го гледавте ова видео, фала ви што го гледавте ова видео. Пишете кој поклон ви е омилен доле во коментари. Не знам, остај ги, си имаат право на избор. Јас одам сега да си ги средам сите овие прекрасноти и да се најмрш. И да почнам да користам се одеднаш, нема да испијам се одма, ветувам. И Иван ќе ми помогне, бе. Не еднаш се дипломира, ама и наредна година ми е роден ден, чекам уште поклони. Чао. Има некои што дипломираат повише пати, шо е? Добро, бе, ајде, ако толку треба. Има некои паметни луѓе.